Нити еден случај на корупција, неетичност или неправилност во високото образование не е пријавен, откако пред две години стапи во сила законот за заштита на укажувачи. Корупцијата е секаде присутна и има и на факултетите, но таа не се пријавува затоа што студентите укажувачи не се доволно запознаени со законот кој го штити нивниот идентитет и во текот на целиот образовен процес, вели универзитетскиот професор Беса Арифи. И заради недовербата, значи, кон целиот процес, бидејќи едноставно заради фактот што нема уште таква практика воспоставена, каде што случаите ќе се водат до крај, и има некаква, како да кажам, недоверба, скептика во однос на спроведувањето на тие законски решенија. Законот за заштита на укажувачи има возможува на студентите заштита кој случајот го пријават на самиот универзитет, но и во самите институции како јавно обвинителство, полиција и друго. Прво треба да се пристапи кон заштитено внатрешно пријавување, односно во рамките на самата институција. Меѓутоа, доколку правата на едно лице, конкретно ако е тоа укажувач, се повредени од страна, да речеме, на раководното лице на таа институција, затоа законот предвидува така наречено заштитено надворешно пријавување, бидејќи нема никаква логика информациите да стигнат или за вашите права да одлучува некој што директно ги повредил и согласно некакви меѓународни критериуми кои што, односно елементи кои што компаративно гледано ги имаат различните закони во поглед на оваа материја во различни држави. Арифи и Трендафилова на дебатата во Тетово ке имали укажувачи. Истакна дека факултетите имаат обврска да ги информираат студентите, но и професорите околу законот за заштита на укажувачи, можностите и начинот на пријавување на корупција во високообразовните институции.